Гори нискостиблеста вегетација кај штипското село Селце. Недостапен терен е причината која сѐ уште се работи. Командирот на територијалната противпожарна единица Благој Ринџов вели дека пријавата е добиена во 16 часот вчерашниот ден. За гаснењето на пожарот на терен работат екипи од територијалната противпожарна единица, но и населението. Пожарот во територијалната противпожарна единица е пријавен вчера околу 16 часот над село Селце. Имено станува збор за нискостеблеста шума. По пријавата, веднаш кон теренот е упатена екипа од седум пожарникари и две возила, кои беа присутни на самото место до полноќ. Наутро во 5 часот е упатена и друга екипа која сѐ уште е на терен. Теренот е непристапен, затоа местата кои се пристапни пожарот е изгаснат, а на останатите места не, но се надеваме дека во најбрз можен рок ќе биде изгаснато со помош и поддршка. Морам да посочам дека и поддршката од населението е многу голема, вели Ринџов. Ринџов истакна дека екипите на територијалната противпожарна единица на терен гаснеле од вчера од 16 часот до полноќ. Имало дежурна екипа и денес уште рано зори во 5 часот се упатиле, со што се надеваат дека пожарот во најбрз можен рок ќе згасне.